Шведската хуманитарна организација Hands to Hands ќе ѝ помогне на Општата болница во Кочани да се модернизира, за што ќе обезбеди донација во опрема, апарати и медицински помагала. Ова го соопштиле претставниците на организацијата, Марија и Томас Росенгрен, на средбата што со градоначалникот Николчо Илиев ја одржале во Општина Кочани, а на која присуствувала и доктор Борка Панова, директор на Општата болница. При тоа се разговарало за можностите за реализација на донацијата на опремата, што најмногу и недостасува на нашата здравствена установа. Според градоначалникот Илиев, донацијата е дел од напорите за подобрување на условите во кочанското здравство, на кои му требаат и апарати и опрема, а општината е подготвена да помогне во административниот дел и во организирањето на покривањето на трошоците што се создаваат при примање донации. На средбата било искажано задоволство што е воспоставен контакт со невладина организација која досега има богато искуство во донирање во Македонија. Поради тоа се очекува овие почетни чекори да дадат успех, за што граѓаните на Кочани ќе бидат благодарни и ќе го ценат гестот. Се најавува дека во наредниот период ќе се договараат деталите за реализирање на оваа донација, што ќе биде според потребите на Кочанската општа болница.